Двете најголеми партии во нов судир за судството. ВМРО-ДПМНЕ побара одговорност за Артан Груби и неговите соработници од СДСМ, кои пак тврдат дека ДПМНЕ не бара правда, туку контрола и враќање на Сваровски судството. Јавното обвинителство не смее да дозволи Артан Груби да помине само со црна листа на САД. Самиот факт што нашиот стратешки партнер има докази за влијание на Груби во судски предмети, говори дека и јавното обвинителство истите мора да ги обезбеди и тој да одговара. Ако јавното обвинителство не поведе постапка против Груби, оваа генерација обвинители ќе биде стопроцентни виновна зошто довербата на народот во нив е само 2%. Груби не е сам, СДС му беа логистика и одговорност мора да има за сите. Изборот на Данка Ристова, сопруга на градоначалникот од ВМРО-ДПМНЕ, за член на Судскиот совет е потврда за сѐ што СДСМ зборува изминатите месеци. ВМРО-ДПМНЕ не се интересира за правда, тие сакаат судство кое ќе ги амнестира нивните криминалци, а ќе ги прогонува сите што се спротивставуваат на нивниот режим. Јасна е намерата на оваа власт. Комплетна партизација и враќање на Сваровски судство, кое ќе биде продолжена рака на Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ, стои во денешното соопштение од СДСМ.